Денеска се одвива августовското пријавување на основците во средните училишта. Предладнево најмногу заинтересирани имало за средното медицинско училиште. За македонска настава вкупно пријавени се 85, додека во албанските паралелки 164 ученици и 6 за турската паралелка. Во Тетовското економско училиште пријавени се 105 ученици за албанска настава и 1 за македонска. Во земјоделското средно училиште вкупно пријавени се 10, додека во текстилно 30 на ученици. Во Тетовската гимназија се чини ќе останат на бројката пријавени од првиот убисен рок. Денешно во предпладне нема пријавено ниту еден ученик. Во Државното музичко училиште предпладне во вкупно пријавени има 13 ученици. Средните училишта во Тетово очекуваат да останат слободни места, поради што рокот за пријавување ќе остане отворен се до почетокот на учебната година.